Видија личноста, не попреченоста. Со ваква и слични пораки, денес беа пречекувани минувачите на градскиот плоштад во Гостивар, каде што се одржа настан по повод светскиот ден на лицата со посебни потреби. Тие и нивните семејства добија ленти со сончогледи, со цел да бидат повидливи за средината и да им се дава предност во секој невието. Одбележувањето го организираше ресурсниот центар на родители на деца со посебни потреби, во соработка со Општина Гостивар и Сдруженијето When in Trouble. Нели како Општина Гостивар, минатите 3-4 години се обидовме да направиме одредени активности, иако никогаш не е доволно за овие семејства и деца и луѓе. Денеска, конкретно Општината направи одредени беџови, кои што се со сончоглед, и секогаш кога луѓето со посебни потреби или некој од семејствата на тие луѓе носат таков беч во било која просторија или во било која продавница, ние како граѓани на Општина Гостивар треба да им препуштиме ред. Со тоа ќе им дадеме внимание, меѓутоа и ќе им дадеме простор да не трошат време во чекање, туку ние сите да покажеме дека имаме посебна почит кон тие семејства и тие луѓе. Денеска ги даваме, значи, овие ленти со треба се напишат име и презиме на родителот или на личноста, со цел да се олесни животот на нас родителите и на личностите што се со попреченост. Затоа ќе апелирам денеска до сите институции, суд, општина, банки, па и продавници, да кажам, кога ќе видат родител или лице со ваква попреченост, да ги пуштат побрзо преку ред, затоа што ние само знаеме родителите како е. Јас, например, кога излегувам во град да завршам некоја работа, малата ја оставам заклучена дома и трчам да платам струја, например. Е, ако има многу гужва, малата ќе седи многу долго време сама и затоа со ова би требало да бидам препознаена дека имам дома лице со посебни потреби и да ме пуштат. Апелирам до сите да ни укажат чест на лицата и на нас родителите и ете едноставно да ни го олеснат животот барем на еден начин. Децата со посебни потреби, кои беа дел од денешното одбележување во Гостивар, на граѓаните им делеа карамфили и пораки со позитивна содржина за животот, разбирањето, среќата и солидарноста.